Од 17 до 19 јуни, среда, четврток и петок на подрачјето на Кочани ќе се спроведе ларвицидно и превентивно теристичко, односно прскање од земја, заштита од комарци. Ларвицидниот третман ќе се изврши во среда, а теристичкото на 18 и 19 јуни во доцните вечерни, односно раните утрински часови. Со ларвицидното прскање ќе се опфати површина од 6 хектари, а со втората фаза од дезинсекцијата, со која ќе бидат опфатени 300 хектари од градското подрачје на Кочани и селата Тркање, Мојанци, Горни, Долни Подлог, Грдовци, Прибачево и Оризари. За третманот против комарците ќе се користи широко спектарен водорастворлив инсектицид за третирање комарци, одобрен од Бирото за лекови. Прскањето ќе го врши екипа од Центарот за јавно здравје Кочани. Во случај на ветар, дожд и други неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден.